Щета кој спадна лепо. Ја ќе бое, лепо и тики ти напиши. Па ми имамо серија бе во 8 и 15, нали вам тоа? Бојам битиш кога ќе будете после. Па серија бе. И ќе се заврши за тази Не, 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 што тоа више. Око пол 8 за тоа. Ти е овој кај ти не знаеш, може да помогла да буде и са жега, разумеш, Ali prosto ne odgovori me, ništa me, mislim odgovori me, nema ga, nema to što ima. Ne da pil, boj me. Ništa reći. Tiko koji zna je ko... Ko su napravili? Želili su nešto od stola? A tekst, ko su prvi? Pozdravi, ćao. Nije, nije nego to naselje ima u Žeško vredu, tamo je veliko. Едно шаманч, тој е пече. Али дуве ти има, тоа се зборат ништо. Ти повече че те кошта на загреваш на боле, тоа е плюс што во има шуе. Тоа може боле на што ти се сприва. Тоа е 300 кинки, нато нешто ти се сприва. Да, да, да. Мичко паче сприва. Željko, šuti, Željko! Da, da, da.